Како е можно фирма што до тогаш не постоела да ги исполни сите услови и да достави мостри за квалитет, каков што тврди Тошковски? Кој ги кажал условите однапред? Кој ја подготвил фирмата да учествува и да победи? Каде тие мостри биле доставени? А фирмата не ни постоела. Никој овде не е наивен. Постојат основани сомнежи за местење тендери и блиски релации. Добар број од деталите кои што ги напоменавте, јас сум запознаен од страна на медиумите, а не од претходно во рамки на работењето на Министерството за внатрешни работи. Министерството за внатрешни работи има свои сектори, оддели кои што работат како што работат во рамки на сите останати министерства. Пак ќе повторам, ги повикувам и јавното обвинителство и сите останати институции, па и одделите во рамки на Министерството за внатрешни работи да го истражат не само овој тендер, сите останати тендери каде што има било какви индиции за било какви сомнежи во делот на незаконитост. Нити знам кој е сопственик на, как се вика, на модно студио, кој и да е, нити па верувам дека кој и да е сопственик е блиска пријателка на мојата съпруга.